8:39 minuti, vreme je i za naši sledni gosti. Dobro utro i velam na Ana Dimovska i na Elena Mišić od Фондацијата Чекор по Чекор. Добро ни дојдовте во Македонија на утро. Како сте ни ово утро? Добро утро, Иле. Благодариме на поканата. Така, убави насмејани. Ве очекуваат многу активности и во овој период и за време на летото. Ние ќе почнеме чекор по чекор да одиме со прашањата. Отворен повик за успешни практики за рана писменост е делот вашиот прв проект со читање до лидерство, па би сакал малку да позборуваме за него. Така, одамна не сме биле кај вас во утринска програма, веќе неколку пати сме доаѓале, сме ги промовирале активностите на проектот кој што е финансиран од страна на Американската агенција за меѓународен развој USAID, а го спроведува нашата фондација Чекор по Чекор. Проектот со читање до лидерство има главна цел да ги процени, да ги подобри јазичните и математичките вештини кај дечињата од почетните одделенија, односно од прво до трето одделение, првиот циклус од формалното образование, кога дечињата ги стакнуваат оние почетни вештини за пишување, читање, значи основни математички операции и така натаму. Овој проект кој што постои од 2013 година веќе има за себе доста активности, значи тука веќе направивме неколку студии за проценка на почетните јазични математички вештини и потоа врз основа на резултатите кои што ги добиваме од терен, од училиштата, од она што добиваме како повратна информација колку нашите дечиња се писменуваат во првите одделенија, понатаму ги планираме и сите останати активности, па тука имаше ред активности за професионален развој на наставниците на воспитно-образовниот кадар преку разни обуки, креативни работилници каде што ги вклучуваме и родителите, преку заедници за учење и така натаму. Исто така имаме и доста креативни активности како што е нашата подвижна библиотека која што оди да ги посетува дечињата низ разни градски селски средини за да им однесе сликовници, разни ресурси за читање и учење. Го имаме детскиот креативен центар во рамки на младинскиот културен центар кој што целосно го реновиравме, го обремивме, токму со активности. Да, така имаме зборувано. Како оди работата со истиот? Одлично, но се надеваме дека бројот на посетители понатаму ќе се зголемува и бидејќи тој е отворен и за групни посети од страна на училиштата, но и за индивидуални посети каде што родителите, останатите членови од семејството заедно со најмладите ученици или деца од предучилишна возраст можат да го посетуваат и да поминат неколку часовно дружење и учење низ игра таму. Е сега доста значи беше направено до сега во овој проект, така што сега во тек најактуелно ние што имаме отворен повик во рамки на проектот, бидејќи сакаме да слушнеме и од другата страна, сакаме да слушнеме успешни приказни од сите оние кои што се вклучени во процесот на описменување и учење со дечињата. Тука не мислиме само на наставниците. Овој проект, токму таму е отворен за сите и нашата публика е многу широка. Тука, значи, очекуваме успешни приказни, успешни практики и искуства од наставниците, од педагозите, психолозите, училишните директори, библиотекарите, но и од членовите та семејството, значи родителите, бабите, дедовците, тетки, вујковци, сите оние кои што на еден или друг начин се вклучени, значи во животот, во учењето со дечињата, така, значи дома читаат со нив сликовници, создаваат свои сликовници, учат математика на интересен начин, низ игра, додека патуваат, додека пазаруваат, додека готват. Значи имам многу различни начини на кои што можеме учењето да го направиме интересно, забавно за децата, а при тоа да има позитивни резултати тоа во нивните постигања по читање, да се зголеми нели прецизната желба за читање и за учење математика. Ајде на гледачите да им објасниме што представува успешна практика. Зборуваме за отворен повик за успешна практика, што представува истата. Така, до сега нели споменав само неколку примери што се може да представува успешна практика. Сигурна сум дека многу од нас доста работат со дечињата и што во домот, така и во училиштето, меѓутоа можеби не сме свесни дека тоа представува успешна практика, па во оваа прилика сакаме да ги поттикнеме сите тие кои што еве, значи читаат сликовници пред спиење со своите дечиња, учат математика низ игра како што рековме. Училишниот кадар постојано е посветен на професионален развој, создава добра и стимулативна средина за учење за дечињата во училиштата. Училишните директори го поттикнуваат, го поддржуваат професионалниот развој на наставниците, постојано се тука за нивна поддршка. Училишните библиотекари можеби и како и библиотекарите од јавните библиотеки изноѓаат начини за популаризација на детските наслови на книга. Знаат тие да ги доближат до децата.
Значи, сите овие различни сегменти имаат своја некоја успешна приказна која што може да ја споделат. Таа успешна приказна пред се треба да биде, значи, да вродува со плод, со успех кај дечињата. Таа приказна или активност треба да биде интересна и креативна за дечињата, за тие да сакаат повторно и повторно, нели, да се впуштат во таа активност. Би било добро доколку, нели, таа е исплатлива во користење на ресурси. Можеме на многу лесен и, значи, користејќи лесни и ефтини интересен ресурси начин, кои што така, се да. Достапни околу нас во секојдневниот живот, да успееме, например, да направиме сликовници или пак да направиме некакви алатки, ресурси за учење, подучување математика и така натаму. Се ова, значи, влегува во она што ние би го нарекле успешна практика или успешна активност. Не, спомнавте технологијата, дали може би лаптопот, компјутерот и смартфонот влегува во таа успешна практика или треба да се испрли? Така, се разбира. Ние веќе неколку пати сме кажале, бидејќи доколку не можеме да го одземеме лаптопот или таблет, компјутерот од рацете на нашите деца, мораме да го зборуваме нивниот јазик, јазикот кој што е најблизок на нив, а тоа јазикот на технологијата. Несомнено дека децата денес споминуваат долго време пред компјутер, пред таблет компјутер и слично. И токму поради тоа нашиот проект и адаптира и создава дигитални сликовници и ресурси за учење. На нашата интернет страница www.stepbystep.org.mk имаме дигитална библиотека каде што веќе има 25 наслови сликовници кои што се достапни во аудио дигитална форма. Имаме нешто да презентираме пред јавноста донесено да видиме дел од сликите? Така, да, значи во вториот дел на разговорот кога ќе продолжи колешката Елена, имаме подготвено. Добро, овде имаме и нешто што ни го донесов, да? Тоа е за проектот за кој што зборуваме, на усет читање до лидерство, и ве јас ќе го покажам вака пред камерата да може да го зумира. За следните активности ќе зборуваме малку потоа, ќе ја вклучиме и Елена во разговорот за новиот проект за зајакнување на капацитетите и свеста за демократија кај ромите преку образование. Кога почне и која е целта на истиот? Па вака, програмата Чекор по Чекор уште од самиот почеток 90-тите години посветува внимание на подобрување на образованието на ромите преку најразлични облици, проекти и иницијативи. Овој последен проект почна во декември минатата година. Ќе трае 20 месеци. Се спроведува во две општини во Македонија, на две локации, во општината Ѓорче Петров и во општината Шутор Ризари. Теренските активности ги спроведуваат нашите партнери, ромските невладени организации Надеж и Ден до вас. Проектот ќе трае 20 месеци, значи до август следната година, и е кофинансиран од Европската Унија преку инструмента за демократија и човекови права и од фондациите Отворено обштество од Лондон. Така, еве ги фотографиите, ова што го баравме пред малку, ќе може и да ги прокоментираме. Ова се фотографии од отворањето на проектот минатиот месец. Снимени се во Центарот за образовна подршка со социјални иницијативи Надеж во Шуто Ризари, пред представници на локалната заедница, училиштата, Министерството за образование, Министерството за труд, Европската Унија и, се разбира, корисниците, децата и родителите. Се обидовме да покажеме како на еден иновативен, интересен начин може да се подобри образованието, да на децата не им представува товар и да им се приближат сите оние работи што треба да ги совладаат. Проектот е фокусиран на деца од предучилишна возраст, значи годината пред запишување во основно образование, и деца до 12 години. Се организираат секојдневни активности за подкрепа на сето она што се случува во училиштата, значи за полесно совладување на материјалот, за остварување на образовните цели кои им се поставени. Тоа е едната компонента, а другата е, и тоа е нешто што е поинтересно и поново во овој проект, ја се обидуваме да го зајакнеме оној сегмент на работа со родители, конкретно мајки. Планираме околу 500 мајки во на двете локации да ги вклучиме во едукативни, креативни, во информативни работилници, да им дадеме совети на најразлични теми кои што е се од нивен интерес, и да ги потикнеме нивните родителски вештини, бидејќи еден од клучните проблеми е што децата немаат соодветна поддршка од најразлични причини, финансиски, образовни, родителите не се тука, зафатени се, и со овој проект се обидуваме да им покажеме на родителите дека со мал дел од времето кој што ќе го поминат со децата можат многу да постигнат. Значи, вештини за учење математика во домот, за совладување на писменост, и тука имаме доста допирни точки со проектот Читање до лидерство.
теми кои што се од потреба на млади девојки, значи адолесентно здравје, психолошки проблеми, здравствени проблеми кај жената, постапки, начини на вклучување на жените во животот во локалната заедница, значи следење на сето она што се случува во заедницата и подобрување на нивната вклученост во општеството. Знаете, инклузијата е некаква глобална цел на и на Европа и со самото тоа и Македонија. Каков е повратниот одговор? Каков е фидбекот до сега? Знам дека е многу рано да ве прашам за тоа, еден месец само откако се отвори овој проект, но каков е резултатот до сега? Проектот се спроведува од почетокот на оваа година, ние минатиот месец официјално го представивме. Интересот е мошне голем. Децата се исклучително редовни, заинтересирани, секој си има своја приказна и секој својот успех го доживува индивидуално. Ние на крајот на овој месец имаме некакви иницијални согледувања за повратните информации од училиштето, значи како влијаеле нашите активности врз подобрување на успехот. Нели сега имаме заклучување на оценки, екстерно тестирање и ќе можеме дури со конкретни бројки да излеземе. Она што можеме од досегашната работа да го кажеме е дека нашата соработка со училиштето е извонредна. Партнерите на терен навистина многу се фалат. Ние сме исклучително задоволни од колку училиштето е отворено за оваа соработка, особено би сакала да ги пофалам раководството на и персоналот на училиштето Браќа Рамиз Хамид во Шуторизари, кои навистина во последнава година вложуваат големи напори за подобрување на состојбите. Некакви согледувања крајни може би ќе имаме до крајот на проектот, а може би и не. Образованието е долготраен процес. Ние треба да видиме овие деца кога ќе излезат од образованието, какви ќе бидат нивните постигања, докаде ќе дојдат, каква ќе биде нивната иднина. Но сега за сега самите родители, самите корисници се мошне задоволни. Каква е досега вклученоста на ромите во другите сегменти од општеството? Значи во здравството, во економијата, во секторот на забава, музика? За тоа ќе треба да прашате на различни стручници. Јас не би можела за се да кажам, но знам дека Република Македонија вложува големи напори за подобрување на состојбата на ромите. Ние сме активен член на декадата на ромите. Пред известно време, пред десетина дена, имаше едно иницијално истражување на што е постигнато во образованието. Група ромски невладени организации се обидува да го гираат проведувањето на декадата, имаме големи постигања во некои сегменти. Во некои сегменти не се толку очигледни, а негде, за жал, не собираме доволно податоци. И така да не знаеме ни ние како невладин сектор докаде сме дојдени, со тоа не ги знаеме проблемите, меѓутоа не ги знаеме ни успешните приказни. И мислам дека би требало малку повеќе напор да вложиме, да се пофалиме, да покажеме што сме направиле. Тоа ќе делува можне мотивирачки и на самите роми да видат што се може да се постигне со поголем напор во образованието, со поголемо внимание, што ќе го посветат на своето образование, на своите постигања. Овде првенствено зборувам за мајките, меѓутоа и повеќе внимание на образованието на децата. Така. Пред крајот од разговорот, јас би ве запрашал за следните активности. Летово, дали има нешто кое што е важно да се најави пред македонската јавност? Така, значи, само уште еднаш да сумираме во врска со отворениот повик во рамки на проектот на УСЕИД со читање до лидерство и во уште еднаш апел до сите заинтересирани, сите кои што имаат, значи, во своето семејство, во своето потесно или пошироко окружување, да ја посетат интернет страницата www.stepbystep.org.mk, каде што на лесен начин е објаснато како може да се пријават на овој повик. Потребно е само да симнат и да пополнат еден образец, да ни испратат дополнителни фотографии, видеа доколку имаат од заедничкото учење и читање со нивните дечиња. И она што ние ќе го работиме во текот на летото е да ги одбереме најуспешните практики, па потоа од септември да ги значи да создадеме еден каталог на успешни практики кои што понатаму ќе го споделиме и ќе им биде од помош на сите останати родители, наставници кои што се вклучени во процесот на учење и подучување со дечињата. Она кое што во текот е актуелно во рамки на проектот на УСЕИД со читање до лидерство е тоа што се прошируваме, значи од оваа година, на сите основни училишта во Македонија на барање на Министерството за образование и наука, така што сега оние обуки и работилници за кои што зборувавме, кои што се достапни за воспитно-образовниот кадар и за родителите, ќе бидат достапни, значи, за представници од сите основни училишта во Република Македонија, почнувајќи од овој месец, од месецот јуни, па понатаму ќе продолжиме и во септември. Сега ова е така нешто што е во екот на овој период, што се случува. А ние во нашиот проект ќе се фокусираме на консолидација на постигањата на децата од оваа учебна година. Ќе им овозможиме на децата во текот на целото лето, значи секој работен ден, да ги посетуваат центрите, да можат да повторат, да доучат она што не го совладале и да се подготват подобро за новата учебна година.
воедно им помагаме и на родителите да ги запишат децата во прво одделение, тоа не е лесен секогаш процес. А од септември сме отворени и за нови деца кои што ќе сакаат да учествуваат, за нови мајки, за нови жени кои што ќе видат дека навистина може да им се помогне, не само од наша страна, меѓутоа и со собствено вмрежување и меѓусебна поддршка во самата ромска заедница, значи она што го викаат peer to peer. Ромите за самите роми да направат нешто повеќе. Елена и Јана, мене ми преостанува да ви се заблагодарам што бевте дел од утринската програма на Македонската радио и телевизија. Со нови и вакви слични активности ве очекуваме повторно во студијата. Благодарим. Се гледаме во некоја наредна прилика. 8 часот 55 минути. Време за кратка пауза. Во 9 часот следуваат и најновите информации од земјава и светот. Третиот утрински блок вести е токму тогаш.